Конечно започна судскиот процес за пожарот во модуларната болница во Тетово. На обвинителната клупа се појавија двајцата директори на болницата, Флорин Бесими и Артан Итеми, како и докторот на смена Бобан Вучевски, но и представник на клиничката болница Тетово како правно лице. Сите тие пред судот се изјаснија за невини. На самиот почеток од денешното рочиште, одбраната на сите обвинети побара препис на доказите, бидејќи тврдеа дека досега истото не им било овозможено од судот. Оттаму истакнаа дека имале увид во делот списите, но не им било овозможен препис, оти во судот им рекле дека не им работел фотокопирот. Поради немањето на увид во доказниот материјал, одбраната побара воопшто да не се започнува со читање на доказите, а судијата Јордан Велковски беше принуден да го одложи судењето за 27 декември. На писмено одбраната да се произнесе по однос на бараните докази од ОДО, ако и не се во бараната форма. Целта е избегнување на долговлекување на процесот поради честите упаѓања на одбраната за време на процесот кои ги негираа доказите, а кои ги доставуваше јавното обвинителство. Од обвинителството се согласија судењето да биде одложено и тоа е како што посочија во интерес на постапката. Од одбраната во текот на судскиот процес исто така посочија дека се обратиле и до повеќе институции во насока на прибирање докази, но институциите или не одговориле или добиле одговор кој не соодветствува со нивните барања. Поранешниот директор на клиничката болница Тетово, Флорин Бесими, се товари за кривично дело тешки дела против општата сигурност. Раководното лице на модуларната болница Артан Итеми пак се товари за кривично дело тешки дела против општата сигурност, додека докторот Бобан Вучевски за делото непостапување според здравствени протоколи за време на пандемија. Обвинение има и за правното лице клиничка болница Тетово за кривични дела предизвикување на општа опасност и непостапување според здравствени прописи за време на пандемија. Во пожарот во модуларната болница во Тетово, кој избувна на 8 септември 2021 година, 14 лица го загубија животот, додека десетици беа повредени. Истрагата на обвинителството траеше со месеци, беа вклучени и експерти од Германија, а досега утврдено е дека пожарот настанал по краток спој на продолжен кабел.